Темата на денешната пресконференција обука на стручен и технички кадар за инсталирање фотоволтаици и топлински колектори со цел зголемување на енергетската ефикасност на објектите. За таа цел на денешната пресконференција е и доктор Стојаневски, претседател на Сдруженијето на енергетиката при Стопанската комора на Македонија, како и професор доктор Христина Спасевска, претседател на Инженерската институција на Македонија. Но на почеток ќе дадам збор на колешката Јадранка Ризанковска, која што работи во рамки на проектот Трени. Повеќе, Јадранка. Да, како што кажавме, проектот Пазарно ориентирани вештини за одржливи енергетско ефикасни градби или Трени, попознат, кој се води во рамки на Хоризонт 2020 работната програма за енергетска ефикасност, е во тек на своето спроведување. Една од активностите кои се планирани, а со цел да се постигнат подобри резултати, е во делот на обука и преквалификација на работниците пред се од градежниот сектор. Во овој проект покрај работници класични акцент ќе биде ставен и на архитекти, инженери, сите високи профили во градежниот сектор кои сепак заклучивме во претходниот проект дека имаат потреба од дополнителна обука за градење на енергетски ефикасни згради. Овој проект Трени се надградува на веќе постојни два проекта кои ги имавме кои се реализира во програмата Хоризонт или други програми во делот на енергетска ефикасност од Европската Унија, каде што беа изготвени серија на документи кои ни покажа дека потребата од обука и преквалификација на градежните работници и професионалци е неопходна. Така да, бројките дефинирани во патоказот за развој на вештини за енергетска ефикасност покажаа дека околу 2000 градежни компании, 100 провајдери на неформално образование, 4000 градежни професионалци и околу 9600 градежни работници имаат можност да се вклучат во проектите, а се со цел до 2020 година, таргетот кој беше поставен од страна на Европската комисија согласно стратегијата 2020, да се постигне поголема енергетска ефикасност во градбите. Градењето на организацијски капацитети за одржливост на проектните резултати, односно сите креирани обуки, ќе бидат реализирани преку Центарот на знаење, што ќе обезбеди и понатамошната одржливост на материјалите кои ќе бидат изготвени во рамки на проектот. Сертифицираните обуки ќе се развиваат за сите занимања во градежниот сектор, како и за сите нивоа на квалификација, од работници до инженери, и тоа се околу 10 занимања кои би требало да ги надградат своите знаења за енергетска ефикасност, но и обновливи извори на енергија. Обновливите извори на енергија се клучни во овој проект, затоа што постигнувањето на енергетската ефикасност, голем дел од тие очекувања за поголема енергетска ефикасност всушност ќе бидат на обновливите извори на енергија во градби. Се очекува во рамки на проектот околу 500 професионалци, 150 техничари, 80 градежни инженери, 20 проектанти на фотоволтаични системи и сончеви топлински колектори и 250 работници да поминат низ сите овие обуки кои ќе се реализираат во рамки на следните 2 години на проектот Трени. Една од клучните работи која развивме во претходниот проект, а тоа е методологијата за препознавање на претходно знаење и вештини. Во овој проект ќе биде надградена и доградена и ќе се однесува и на високите профили на работници во градежниот сектор, односно на архитекти и инженерскиот кадар во градежниот сектор. Во претходниот проект околу 1100 работници беа сертифицирани врз база на методологијата за препознавање на претходно знаење. Оваа методологија за нас е многу важна, затоа што Македонија и во рамки на Европската Унија, меѓутоа особено во регионот, е препозната како лидер за спроведување на оваа методологија за препознавање на вештини и знаење. Нашите искуства веќе се побарувани да го пресликаме овој модел кој го развивме и во други земји. Во следниот период, во делот на препознавање, на претходно препознавање на вештини и знаења,
ќе се организираат бројни сесии, планираме околу 35 сесии, каде што ќе бидат опфатени најмалку 1200 техничари, 240 сертифицирани тренери, провайдери на обуки и така натаму, кои ќе понатаму го спроведуваат оваа методологија. Меѓутоа, по-конкретно во делот на обуките и во делот на што све се планира во рамки на проектот да се направи за градење на капацитетите на работници и професионалци во градежниот сектор, би сакала да ја дадам збор на професор доктор Христина Спасовска, подетално да ве запознаем во овој. Добар ден. Јас сум професор Христина Спасевска, председател на Инженерската институција на Македонија, еден од партнерите во Трени проектот, но исто така овде сум и како професор на Факултетот за електротехника и информацијски технологии кој работи во областа на фотоволтаиците и новите технологии за обновливи извори на енергија. Како што Јадранка рече пред малку, од нас ова Трени е најголемиот европски проект што моментално се одвива во нашата земја со целосно национален конзорциум и ние сме многу горди на тоа. Проектот ќе трае 30 месеци и веќе следат бројни активности во областа на јакнење на капацитетите на градежниот сектор за енергетска ефикасност. Начално имаме 3 дела како ќе ги јакнеме капацитетите на градежниот сектор. Во претходните проекти увидовме дека во Македонија има недоволно обучени кадри, како техничари, така и инженери, кои би спроведувале енергетска ефикасност на градбите. Во овој проект додадовме, освен енергетска ефикасност, да можеме да обучиме група на инженери и на работници за дизајнирање на системи за фотоволтаици, но исто така и за дизајнирање на системи за топлински колектори. Зошто тоа е многу значајно? Согласно новите законски рамки во Законот за енергетика и подзаконските акти, се очекува дека во наредниот период ќе има потреба од инженери кои би знаеле да дизајнираат и техничари кои би знаеле да инсталираат фотоволтаични системи на индивидуални објекти и воопшто на било кој тип на згради. Сите овие обуки ќе се одвиваат преку Центарот за менаџирање на знаење и вештини. Центарот го формиравме минатата недела овде во Македонија и согласно законската рамка во Македонија тој ќе биде невладина организација, значи здружение, непрофитно здружение, каде што основачи ќе бидат партнерите од проектот. Овој центар ни е потребен, тоа од нас го бараше и Европската комисија, за да може по завршувањето на проектот да имаме одржливост на активностите. Што е планирано да се случува во центарот? Значи, прво, центарот значи дека ќе ги менаџираме знаењата и вештините со посебен акцент на енергетската ефикасност и обновливите извори на енергија. Преку него ќе се одвиваат сите обуки, веќе Јадранка спомна, значи тоа ќе бидат обуки за архитекти за енергетска ефикасност. Тие обуки почнуваат идната недела, 20 архитекти, и после еден месец во март уште 20 архитекти ќе бидат обучени за енергетска ефикасност. Потоа ќе имаме обуки некаде од јуни месец, ќе почнат 6 циклуси на обуки за инженери за обновливи извори на енергија, каде што имаме одлична соработка со Сдруженијето за енергетика во Стопанската комора, но за тоа повеќе ќе зборува доктор Ристо Јаневски. Исто така, веќе бевте сведоци, минатата недела започнавме со промоција на една нова методологија, која исто така треба да ја зголеми енергетската ефикасност во градежниот сектор, а тоа е BIM методологијата, или Building Management Information технологијата, каде што на едно место ќе се ставаат сите проекти, од проектирање на објектот па се до изведбата и на крајот преку тој систем ќе може да се следи потрошувачката енергија и на тој начин да се зголеми енергетската ефикасност. Во рамките на Центарот за менаџирање на знаење и вештини ќе направиме и база каде што ќе ги објавиме сите работници кои имаат
вештини од енергетската ефикасност, било од која област. Дали станува збор за кровопокривачи, дали за монтери на прозори, на фасади, за електрични инсталации и така натаму. Исто така ќе направиме и база на тренери обучени во областа на енергетската ефикасност и на крај, значи ќе сите материјали, тренинг материјали ќе бидат објавени. Зошто го правиме тоа? Го правиме за да сите обуки што ќе ги направиме бидат видливи за стопанството, што е многу битно и додека ги правиме обуките, цело време ќе бидеме во контакт со стопанската комора и се секторите градежниот и енергетскиот сектор, за да тие обуки не бидат обуки сами за себе, теориски, туку напротив, свртени кон потребите на нашето стопанство, а со цел да добиеме се повеќе поквалитетни енергетски ефикасни згради. Сега, Ристо би кажал повеќе, Ристо ни е вклучен повеќе во делот во имплементација и на фотоволтаични системи и како председател на Сдруженијето за енергетика во комората, исто така ќе ни даде која ќе биде соработката. Тој е дел од проектот, така. Добар ден и од мене. Како што реше професор Кристина, јас денеска ќе зборувам малку, а после ќе имаме нели прашање од ваша страна, ќе зборувам како председател на Сдружение на енергетика, меѓутоа исто ќе ви зборувам и како, да речеме, како човек кој во изминатите 2 години директно се справуваше со некои проблеми од изградбата на обновливите извори и влегувањето на овие извори позначајни во енергетскиот сектор. Имено и мојата компанија Окта како компанија формираше еден сектор кој се вика сектор за стратешко планирање и развој, на кој што сум и директор, и направивме, да речеме, неколку пилот проекти минатата година, кај што решивме да ја истераме целата работа околу изградба на еден обновлив извор, во случајов фотоволтаик, од самата скица, што се вика, од самата идеја, па се до правењето на основните проекти, на главните проекти, постапките во општините, наоѓањето на соодветна фирма која што тоа ќе го изведе, наоѓањето на соодветна опрема, при тоа користејќи ги сите стандарди и нормално со изградбата на самиот обновлив извор, односно на фотоволтаична централа. И не завршивме тука, меѓутоа понатака следуваше и делот кај што таа фотоволтаична централа треба да внесете во системот, односно да функционира во самиот електроенергетски систем. Зошто ви ги кажувам сите овие работи? Самата ситуација во енергетиката во Македонија не треба многу да ви ја образложувам, навистина е тешка. Знаеме дека термоцентралите во Битола се при крајот на својот век и нормално е дека во идните години ќе мора да се прават значајни инвестиции во енергетиката, каде што ќе мора на некој начин да се субституира ова производство на јаглен и да се добијат тие потребни мегавати што се потребни за функционирање на стопанството. Се разбира, обновливите извори нема да бидат единствени и само тие ќе го спасат нашиот енергетски сектор, меѓутоа во голема мерка тие ќе помогнат. Сведоци сме, еве и во самото наше обкружување, да речеме една Грција во незиниот енергетски систем, голем дел, повеќе од 20 на 25% имаат удел обновливите извори. Сигурно и Македонија како земја на сонцето има свои услови кај што на вистина овие обновливи извори ќе можат да најдат свое место. Секако до минатата година, додека не беа створени условите, што мислиме под створени услови? Под створени услови мислиме законската регулатива, законите и подзаконските акти кои што се потребни на некој начин за они позначајно да влезат. Тоа е едната причина, и втората причина е што да речеме дека цената на инсталиран киловат или мегават, како сакате, од обновливите извори толку падна што тие можат денеска сосема конкурентно да се надпреваруваат со другите конвенционални извори на енергија. Пак ќе се вратам, еве ние оној проект што го направивме,
да речеме, инсталиравме еден мал фотоволтаик од 100 киловати на еден индустријски капацитет и на некој начин целата таа финансиска техничка конструкција овозможи на некој начин ние да продаваме електрична енергија по конкурентни услови како што владеат на пазарот. Значи, ние вдека сега зборуваме за влегување на пазарот и такмичење на пазарот со другите играчи, значи без никакви бенефиции, без никакви други услови, него сосема нормално како што се и другите извори на енергија, односно и другите субјекти, трговци, производители, снабдувачи што ја набавуваат таа енергија од различни извори. Сега да се вратам малку и на нашиот проект овдека, со самото тоа што веќе ќе почнат да се појавуваат повеќе вакви проекти каде што да речеме голем дел од малите, ја претежно мислам малите и средните индустријски капацитети кои што имаат значителна потрошувачка на електрична енергија и кои што имаат да речеме услови на нивните кровови или во нивните дворови кои што имаат место и нивната местоположба би овозможила они да постават вакви фотоволтаични централи. Секако тука ќе се појават многу такви, а нормално и со ослободувањето на да речеме на третиот пакет на либерализација на електричната енергија, може да кажеме дека и голем број на домакинства ќе имаат можност да инсталираат мини или малечки фотоволтаични системи на своите покриви и на тој начин значително да придонесат за својот пред се за својот буџет, а од друга страна за самата ефикасност и нормално јас би рекол можеби тоа е еден од начините со кои што би можеле да намалиме оваа силна загаденост, особено во поголемите градови. Секако, тоа не е толку едноставно само да се инсталира една фотоволтаична централа и тоа е готово. Значи, постојат многу предуслови. Ние тука во овој проект ќе тргнеме пред се со обука на такви кадри. Јас не велам дека не постојат такви кадри кај нас, меѓутоа ако очекуваме зголемено инсталирање на вакви системи, секако дека ќе ни биде потребен кадар кој што ќе знае целата постапка од самата изработка на проектите, понатака дизајнот на тие системи и нормално самите техничари и монтери кои ќе треба тоа на некој начин да го извадат, а тоа не е некој начин, него начин како што тоа го предвидуваат строгите стандарди, затоа што видите не е само да се изведат по стандарди, меѓутоа мора да постојат тие стандарди што се и при купувањето на опремата, на панелите, на инверторите, на каблите, сите тие мора да ги исполнуваат строгите европски стандарди и нормално веќе постојат и во Европската унија и кои се и кај нас прифатени стандарди кои што на некој начин ќе бидат многу важни при самата инсталација на овие фотоволтаици, затоа што тие стандарди се неопходни и од аспект на ефикасност и од технички аспект, а и од аспект на заштита на човековата околина и заштитата на самите учесници во градбата на овие фотоволтаици. Токму на овие елементи ние ќе се задржиме при обуката на техничари, монтери и да речеме инженери кои што ќе треба да бидат на некој начин обучени за да го избркаат целиот процес и во моментот кога ќе треба да се инсталираат повеќе вакви фотоволтаични централи да бидат спремни на тие предизвици. Ќе оставам време и за прашањата, само уште би додал дека со самото инсталирање на фотоволтаикот не е завршена работата, меѓутоа и за тие фирми и за самите домакинства или станови, стамбени згради или било што, потоа е потребно да тие истите да се вклучат во енергетскиот систем, затоа што знаете тие не се основниот тип за добивање на електрична енергија, затоа што нормално тие функционираат само во време кога има сончева светлина и кога е ден, додека во другиот дел треба да се дополнуваат со електрична енергија од други извори и нормално ќе постојат вишоци на енергија кои што ќе се произведат кога има повеќе сонце, кои што ќе мора на некој начин да се
внесат во системот и понатака да се истите да се на некој начин да се средат. Меѓутоа тоа и со самите уредби што сега веќе се во оптеки се разговараат и најверојатно ќе се донесат многу брзо. Секако дека е потребен и партнер на секој од овие индустријски предпријатија и домакинства кои што ќе мора да имаат позади себе еден снабдувач, да речем, на електрична енергија, кој што ќе се грижи за да ги снабди со остатокот од енергијата и онаа енергија што ќе биде вишок во определени моменти да може да ја преземе и да стави во системот. Затоа и новите и од новиот правилник правилата тврдат дека секој оној што сака да инсталира фотоволтаична централа на својот кров, тој не може да биде снабдуван од универзалниот снабдувач, него тој ќе мора да одбере да склучи договор со некој снабдувач. Значи тоа не е случајно, него тоа е неопходно за да може целата таа енергија на некој начин да се менаџира.